Почитувани дами и господа, животот во Охрид продолжува. И со оглед на тоа дека серијата земјотреси ни го потскратија тро животов, овогодинешното отварање на Охридско лето помина без огномет. Сите ќутиме низ Охридов. Ојме вака на прсти, за да не се разбуди ѕверот и повторно да не испотреси. Абе, ќутете, не плескајте толку, море, еј! Зашо ќе се разбуди ѕверов, после сите ќе се тресиме. На отварањето на фестивалот Охридско лето се обрати и претседателот Ѓорѓе Иванов со поздравен говор. Нема подобар начин фестивалот Охридско лето да го започнеме со џез, чие второ име е Слобода. Да, еве и реченицава е во слободен стил. На отварањето се обрати и нашиот реномиран актер и многу почитуван колега Мето Јовановски. Кој ве довле, чко, во ова пустелие? Очко. Кој? Тој ни откри кој беше главниот виновник за Форплеј да настапат на отварањето. Очко. Очко да сети. Неколкумина залутани гледачи кои слушнале дека Форплеј е новиот сингл на Јелена Карлеуша, разочарани тргнаа да си одат. Ќе ни го покажеш патот. Ни чекор од овде. Но беа вратени и врз нив беше извршена културна трансформација. И во собранието имаше гала отварање на седницата за разрешување на Зврлевски. Меѓутоа, Илија Димовски побара прекин на седницата, зашто пратениците од ВМРО-ДПМНЕ треба да одат на слави, имендени, прослави. Абе, не е едно, со 300 обврски се луѓето. Заш, ако не познаваш минимум 10 луѓе што се викат Петар и шест што се викат Павле, па ти не си за ВМРО. Ам, земете си, море пиле, неплатен одмор. Заш ако ве плаќаме по 1500 евра месечно за одење по слави, имендени, прослави, па јас лично од маса не би станал. Шо е ова, бе, Илија? Илкова слава? Е, па ај, и за крштевки, и за поголеми матури да се собираме. Џафери покажа, како се викаше, te kuptuarit, разбирање и ги ослободи пратениците. Ајде, одете, бре, луѓе, и да ви поможи. Само немој ова да прерасне во шпрехие кече, сакаше да кажува лоша навика. Господинот Зијадин Села со брилјантна изјава, погледнете. Unë kam thënë që shqiptarët dihet sa janë, por do duhet t'i dimë realisht maqedonasit sa janë. Në qoftë se do të lejohet, dhe unë jam për, që në regjistrimin e ardhshëm të popullatës duhet lejuar të regjistrohen edhe bullgarët, atëherë shqiptarët edhe mund të jenë shumicë këtu në Maqedoni. Në momentin që do të lejohet që të regjistrohen edhe bullgarët, të ketë graf për bullgarët për t'u regjistruar, atëherë realisht do të dihet se kush sa është si numër këtu në Maqedoni. Да, јас сум за и швајцарци и германци да се регистрираат на следниот попис и тогаш сите ние ќе сватиме дека ние сме во Европска Унија уште пред да влезиме, а најголема од се ќе биде пуста желба за доминација кај сите села, сите градови. Министерот Оливер Спасовски на својот Твитер профил најави брифинг во МВР. Ваква беше најавата за брифингот: стек од коњ, шкампи, лобстер, бифтек од дивеч. Јас кога го прочитав си реков, ова е некоја организирана акција на МВР за гонење на лоши вкусови од државава. За подоцна на сите да ни стани јасно дека во изминатиот период од УБК и Бирото за јавна безбедност трошеле по 600 евра на еден ручек за стек од коњ, Бифтек од дивеч, таљатели, лобстер, све ефтини работи, само ова капучиново на крај креват многу на цена. Знам јас, море, од Охрид сум, знам шо е најскапо. Можда се под стрес овие од УБК и од БНБ, не смеат да откриват тајни, ама дефинитивно се убаво хранети. Крв да им провериш, хемоглобинот имат 500 да им е. Нарачвеле равиоли со фазан. И ние така дома. Ко ќе нејќам да ѝ кажам нешто на жена ми, ќе ме прашат: „Никола, шо е работава?“ „Ништо, злато, сакаш равиоли со фазан?“ И одма си јајме и ќутиме. Затоа од УБК ги носеле на такви скапи ручеци. Заш ко ќе се јајт, не се збори. А во воденица, дефинитивно, молчењето е злато. Ама на врвот на пирамидата наречена непотребни трошоци е Министерството за образование, кое за трошоци за репрезентација, во народот познати како службени патувања, луксузни ручеци, трошело по 120.000 евра годишно. Шо се? Ништо, ништо. Дефинитивно образованието е сила, образованието е моќ. Организирале тајни вечери, бе? Бојо, тајната вечера во Министерство за образование, замислете ја, министеров и 12-те класни раководители. Вечерва еден од вас ќе ме предаде, ќе го укинит екстерното и Кембридж програмата. Најако е што на прашање на новинари дали постои лимит колку пари можат да се потрошат од министерството, одговориле: „Не, нема правилник што одлучи како да се трошат парите за репрезентација, тоа е оставено на потребите на министерството.“ Ха-ха, шубо! Во буџетот има одреден лимит колку пари можат да се потрошат за една година, а ако тие пари, на пример, не се доволни, во тој случај се земаат 20% од друга ставка и се прераспределуваат. Така сигурно, сигурно најубо. Сеа, сте си седнале на маса, бар најадете се ко луѓе. Ако не ви е доволно, ќе земиме од друга ставка. На пример, трошоци за греење во училиштата, аха? Министерот, неговиот заменик и државниот секретар се тие што можат да ги трошат парите. Ау, шубо ми ти било така, море, еј! Охо, со такви народни пари, абе, кај ќе ви ојт кавијарот, море, еј! Новата министерка за образование најави ќе се повлекува учебникот за четврто одделение по предметот Општество, во кој има лекција каде децата треба да ја залепат сликата од родителите и нивната свадба и да одговараат на прашање дали се венчани во црква. Охо, колку едукативно, би рекол, зашто нема ни еден подобар начин да направиш да се почувствува детето исфрустрирано пред останатите, доколку неговите родители не издвоиле трошоци за гоштевање со плескавици и динстан телешки мускул, како и неограничена количина на смедеревка и жолта за блиски роднини и пријатели, при што се ќе биде проследено од будното око на свадбарски сликар. Хепенинг, таканаречен свадба. Ако толку многу ја интересирало учителката или тој што го пишел учебникот, абе, нека дојд дома, уседно кафе, ќе му пуштиме и DVD од свадбата, ќе ја пробат и венчаницата од мама, за да може така во целост да ја доживее атмосферата. И сето тоа ќе помине во една забава, во едно дружење, само што би рекле почитуваните Супер Хикс, жал ми е за децата. Нов квиз во телевизискиот етер, погоди каде е ѓаволот. Сакате да играме? Ќе ве молам. Ѓаволот е во ситните детали. Ѓаволот е кај вас тогаш. Не знам кај кого е. Е, еве го! Ха, избега! Не е кај мене. Ендре, пријателе, многу ти благодарам за арното што ми го стори. Ама да можеш Патрик да ме сториш. Е, две кандила ќе ти палам. Патрик не можам да те сторам, а? Море, јас можам и цар да те сторам, бре. Е, нати го, со здравје си го носиш. Поминаа две недели откако беше пронајдена бомба во Штип. Не, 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 не е поврзана со прислушкување разговори, не. Оваја е реална од Втора светска војна и за разлика од другиве бомби, ова стварно моќ да пукни. И по 13 дена откако беше пронајдена, бомбата од Втората светска војна сѐ уште се наоѓа во индустрискиот дел на Штип. Засега нема точни одговори на прашањата како, кој и кога ќе се дислоцира проектилот. Засега не е познато како, кој и кога ќе се дислоцира. Абе, бегајте, не ставајте лента, да појт некој од функционериве таму, ќе ја пресечит лентата, ќе ја пуштит бомбата во употреба. Во очекување на Суперкупот кој ќе се одигра во Скопје, на Вардар засилено се создаваат плажи, се врши поскапување на цени на пијалоци, се претвараат гаражите и летните кујни во соби за смештај. Значи, како да се справите со напливот на туристи во Скопје? Многу едноставно, почитувани скопјани, толку многу што сакате да сте охриѓани. Се што ви пречит во Охрид, напрајте го таму и готово, решени сте. Само едно ќе ви кажам, почитувани мои мили скопјани, за да сте асли охриѓани, прво што треба да напраите е да почнете да се жените во фамилија.